Предлогот на председателот на Европскиот совет Шарл Мишел за Европска геополитичка заедница, за која и самиот тој говореше при неговата посета на дел од земјите на Западен Балкан, станува се поприсутна во државите кои отворено бараат почеток на преговорите со Европската унија. Мишелова го порача и при неговата вчерашна посета на Тирана, каде рече дека тоа би бил еден вид приближен пристап за нивна поголема соработка со Европската унија, иако не е сосема јасно што точно би значело тоа. Дали останува еден вид чекална или пак алтернативен начин за да се задржат земјите во орбитата околу унијата, откако повторно се најавува дека и во јуни ќе има разочарување на место преговори. Направивте се што е можно за да ги надминете предизвиците. Од друга страна, важно е да не се чека конечна одлука. Една идеја е асоциативните членки, тоест грубо приближен пристап за потребните формати што ќе ги имаме, за да се запознаеме подобро еден со друг, да ги разбереме потешкотиите и да се грижиме еден со друг, да сме конкретни и оперативни. Се чини дека и вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич во интервјуто во Топ тема, како се уште да нема конкретен одговор што ова би значило за евроинтегративниот процес за Македонија. Сепак вели дека ние не отстапуваме од нашите барања за членство во унијата. На председателот Мишел за динамизирање на процесот на пристапување. Значи да не биде тоа нели прашање само дека додека сте членки немате додека не сте членки немате никакви права, ниту обврски, а кога ќе станете членки, ги имате сите права и обврски. Во таа насока го гледам ова околу геополитичкиот момент на комуникација. Нашиот став е дека освен членство, полноправно членство, се друго за нас е неприфатливо. Но патот до тоа членство гледаме дека е долг и тежок. Дали ќе трае уште 5 или 10 години или 15, тоа никој не може да го предвиди. А бугарската партија ВМРО-БНД на поранешниот министер за одбрана Красимир Каракачанов денес организираше протести против евентуалното тргање на ветото од Бугарија за почеток на преговорите на Македонија со Европската унија. Демонстрантите носеа пароли и извикуваа и порано и сега Македонија е бугарска. Премиерот на Бугарија, Кирил Петков, пак вчера го повика председателот Румен Радев да свика состанок на Советот за безбедност на кој ќе се разговара за Македонија. Воедно порача дека тој самиот не може да го крене ветото, туку целата постапка треба да оди преку нивното МНР, но и собранието.